Економската ситуација во Македонија. Следењето на економската активност во реално време е тешка задача за прогнозерите во објавувањето на податоците, повторливите или големите ревизии на збирките на податоци и недостаток на индикатори со висока фреквенција. За Македонија првите проценки за БДП обично се достапни 2 месеци по крајот на кварталот и понекогаш се предмет на дополнителни одложувања и последователни ревизии. Дури и во отсуство на официјалните проценки за БДП, домашната економска активност се уште може да се оценува и следи со употреба на други економски показатели кои се достапни на почеста основа. Во време на зголемена несигурност и продолжена економска нестабилност што налагаат брзи политички активности, како што беше пандемијата, сегашното емитување или прогнозирањето во реално време станува се потешко. Материјалите прикажуваат методологија и модел што може да се користат и како алатка за сегашното работење, но и за конструирање на месечен совпаѓачки економски индикатор за Македонија. Според Светска банка, од 23 февруари 2022 година, Македонија го зголемува јагленот во услови на влошена енергетска криза. Глобалниот пораст на цените и цените во енергијата предизвикаа многу проблеми, кои треба владините работници да ги преиспитаат своите постапки за порастот на цените. Македонија се потпира на јаглен и нафта за најголем дел од своите енергетски потреби. Светската банка за Република Македонија изјави се уште се потребни повеќе напори за да се генерира економскиот раст и да се подобри животниот стандард за сите. А во Македонија економската ситуација станува се полоша од ден на ден, така што во Македонија, например, политичарите, поповите и музичките звезди не ја сеќаваат кризата како обичните граѓани, па така обичните граѓани се принудени да ја напуштат својата држава и да одат по белиот свет за да заработат пари за да можат да ја прехранат својата фамилија. А додека горе наведените личности уживаат во раскошот на животот, а обичните граѓани се принудени да го поминуваат месецот со 18.000 денари и од тие пари мора да мислат да ги платат своите сметки и да мислат како ќе го поминат месецот, додека другите шетаат по одмори и одат во шопинг по други држави. Во Македонија, ова е мое лично мислење, можеби сум и грешка, проценете сами. Нема политичар што не е милионер, додека обичниот граѓанин се мисли како да го помине месецот. Не дотераа во последниве 30 години до степен на сиромаштија, страдање и беда. Ги раскараа луѓето едни со други за да можат они да владеат и да ги полнат нивните џебови со државни пари и нивните фирми да вртат огромна сума на пари. Ја користат теоријата растури па влади. Например, некој ќе направи кражба на продавница за да ја прехрани својата фамилија и одма ќе го осудат на 5 години затвор, а тие ја оплячкаат државата и не лежат ни еден ден. Стандардот во Македонија е многу висок, а платите се мали, цените се како во Германија, дури и поголеми, а платите се најмалку 3 пати помали од Германија. Во Македонија можат да опстанат и да прават многу пари тие што се врзани со некој од политиката, а за другите е строго забрането и да говорат тоа што го мислат. Во Македонија е најтрагично што народот размислува така што секогаш ќе рече ќути има и полошо од ова, а ние дојдовме скоро до работ да преживееме. Во Македонија сиромаштијата е присутна се повеќе од ден на ден. Речиси 50% од населението живее на работ на сиромаштијата. Тоа е срамно и жално што се случува во 21. век. Некој да страда за основните човечки потреби за да преживее. Државата не помага на болните на кои им е неопходна помош за лекови и операција во странство. Народот во Македонија е препуштен сам на себе да се снаоѓа, нема кој да му помогне, ама важно е кога ќе дојдат избори, тогаш сите обеќаат се и се правдаат дека за краток временски период не можеле ништо да направат, а после тоа нема никој. Епа, драги политичари, ако не можете да направите нешто, тогаш и не обеќајте, или оставете на некој друг да направи нешто што ќе може, затоа што има уште луѓе во Македонија што си ја сакаат државата и би направиле нешто за Македонија, ама вас не ви се испушта фотејата. Еве колкав долг има Македонија. Растот на јавниот долг, колку должи Македонија.
Податоците на Министерството за финансии покажуваат дека јавниот долг на 31.12.2020 година изнесува 6 милиарди 483,3 милиони евра, односно 60,2% од БДП. Состојбата на долгот во вториот квартал за 2021 година пак изнесува 7 милиарди 386,8 милиони евра, односно 64,4% од БДП и вкупниот јавен долг на Македонија околу 75% од вкупниот јавен долг, односно 88% од државниот долг е за финансирање на буџетски дефицит, каде се проектирани повисоки расходи од приходи, а изворите за финансирање се преку заложување од домашни и странски извори, што имаат големо влијание врз создавањето на цената, одржливоста и управувањето со јавниот долг. Министерството за финансии ги објави податоците за задолженоста на државата до крајот на септември. Покажуваат дека јавниот долг се зголемува. Сепак пред само 10 години јавниот долг на Македонија изнесуваше 25,8% од БДП. Јавниот долг вртоглаво расте. Секој македонски граѓанин е задолжен со над 3.500 евра. Јавниот долг го надмина нивото од 60% од БДП. Долгот е зголемен дури за 15%, укажуваат ревизорите. Јавниот долг на Македонија го надмина нивото од 60% од бруто домашниот производ, БДП. Долгот зголемен за дури 15%, се посочува во ревизорскиот извештај кој што го објави Државниот завод за ревизија. Ако лани македонските граѓани биле задолжени на државата со по 3.475 евра, сега долгот на секој од нив надмина над 3.500 евра.